Децата кои примиле вакцинална серија од три дози во примоимунизацијата во последните 6 месеци можат да одат во градинка. Појасни денеска на прес претседателот на Комисијата за заразни болести, доктор Александар Петличковски. На овие деца кои ја завршиле примовакциналната серија во последните 6 месеци, треба да им биде дозволено да влезат во градинка со напомена дека оваа ревакцина редовно треба да ја примат во следниот период, односно после 6 месеци најрано од примањето на третата доза. Но ова следеше и појаснување зошто ревакцината мора да биде примена во следните 6 месеци. Имунолошкиот аспект од аспект на заштита на детето ќе биде целосен доколку се задоволени и двата услови. Значи, во шесте месеци да бидат примени тие три дози од примоимунизацијата, но задолжително да се прими ревакцината, која што временскиот период го скративме, наместо од последната доза на вакцина една година, го скратуваме на 6 месеци. Во меѓувреме, построга контрола на проверката на вакциналните картони. Проверката на картоните да оди поинтензивно, поригорозно и да биде вклучена во проверката и вакцинацијата со морбили, вакцината против морбили, бидејќи имаме шанса да го изгасниме овој пожар пред да почне, а тука сме на прагот на почнување на нов пожар. ДТПР и МРБ вакцините може да се примаат во ист ден, велат експертите. Официјален допис, веќе во исти ден може да се примат двете вакцини и веќе имаме пракса во вакциналните тимови. Од јануари тоа го практикуваат. Во соработка со родителите да им се објасни дека не постои никаков проблем да се примат и двете вакцини во истиот ден. Досега од црната кашлица на ниво на држава се евидентирани 200 случаи, од кои 170 во Скопје. Во Штип и Кочани, согласно информациите од тамошните центри за јавно здравје, случаи со ова заразно заболување нема.